успеавме. Од денеска нашите граѓани може да комуницираат за 0 денари во роаминг. Ова е пораката која што заедно со селфи ја испративме со Мајлинда Брегу на нашите пријатели во Албанија, Босна и Херцеговина, Косово, Србија и Црна Гора. Инспирирани од Европската Унија, воспоставивме и создадовме средина, каде што сите наши граѓани ќе можат безбедно да ги користат своите мобилни телефони, да зборуваат, да испраќаат пораки и да користат интернет на сите земји во Западен Балкан без дополнителен трошок. Ја остваривме идејата која договоривме во 2019 година за да го олесниме поврзувањето меѓу нашите граѓани, меѓу бизнисмените, академската заедница и младите и да го забрзаме напредокот кон поврзувањето на регионот. Ова е наш заеднички успех, издружување на иницијативите за подобри услуги за нашите граѓани и за забрзување на економскиот напредок во регионот. Со ова сме чекор поблиску до приклучувањето кон концептот роаминг како дома со земјите од Европската Унија.